Мајка преживеала страшен тормоз од својот син во Делчево. Ја тепал, се заканувал, а дури ја заклучил во соба. Приведен во полиција, а бил мортус пијан, измерени 3,8 промиле алкохол во крвта. Вчера во 21 часот и 10 минути во Делчевско село, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Делчево го лишија од слобода А.З., 40 годишен, од селото. Според пријавеното, неколку пати во последниот период во семејниот дом во селото, физички ја напаѓал неговата 59 годишна мајка и се заканувал, а претходно во текот на денот агресивно се однесувал и ја заклучил во собата. При превземање мерки било констатирано дека е под дејство на алкохол, односно му биле измерени дури 3,8 промиле алкохол во крвта. Лицето било задржано во полициска станица и по целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава.